А однапред и благодарам и на Ивана, која што е на линк и ќе разговара со логопед за тоа како да го стимулираме говорот кај децата. Добро утро, Ивана, добро утро и до твојата соговорничка. Јас само еден предлог да дадам за како да се стимулира говорот, да ги донесат децата овде рано наутро во 6 часот. Ние уште од сабајле не затвораме уста овде. Повели, Ивана. Да, Искра, добар пример си ти особено, нели, за тоа како треба еве нели децата да зборуваат, но на секако да, ведра расположена, нели, секогаш со добра и убава мисла. Ќе ве поздравам сите вас во студиото и сите гледачи на добро утро. Секое утро. Денеска е Европскиот ден на третманот на нарушување со говорот и јазикот, па ние затоа ова утро одлучивме да го посетиме логопедскиот центар од А до Ш и токму со Ивана Илиоска, долгогодишен логопед, да позборуваме малку повеќе за буквално она што ни се случува се повеќе во денешницата и како доаѓаат новите генерации, а тоа е нели проблемот со говорот и тоцнењето на говорот, но и секако течното зборување кај децата. Ивана, добро и убаво утро ќе ви посакам. Кои се еве најчистите проблеми, односно најчистите нарушувања во говорот кога станува збор за децата, односно за најмалите? Добро утро и од мене. Ви благодарам што денеска на овој ден на Европскиот ден на логопедијата сте токму тука со нас и ќе поразговараме на оваа тема. Па најчести проблеми, да кажам, со кои што во денешно време се сретнуваме во однос на говорот кај дечињата е доцното прозборување, односно се повеќе има дечиња кои што доцна прозборуваат и потешко им оди прозборувањето. Потоа следи нарушувањето на артикулацијата на одредени гласови, исто така кај предшколските дечиња, и секако тука е и пелтечењето, кое што некако во последно време многу зема замав и навистина има многу се повеќе родители кои што се јавуваат поради тоа што детето почнало да пелтечи. А потоа имаме дечиња со кои што имаат проблеми во однос на изразувањето, односно граматичката структура, така да тоа се отприлика најчестите, како да кажам, диагнози со кои што ние во моментов се соочуваме, на кои што работиме. Но како еве родителите влијаат врз говорот на децата и како можат нели тие самите да помогнат во решавањето на истиот проблем? Така, родителите имаат огромно влијание, значи навистина се многу важен фактор во развојот на говорот. Говорот започнува да се развива многу рано. Јас би рекла дека почнува да се развива уште додека бебето е во утробата, кога почнува да го слуша гласот на мајката и да реагира на него, па потоа почнува во текот на раѓањето, кога ќе се роди, нели, доаѓа таа фаза на гугање, па потоа следува фазата на вокални игри, па канонско гугање, баблингот и потоа првото зборче. Е, сега како тука се наоѓаат родителите? Родителите се тие кои што се главната околина на детето во која што расте и се развива, и треба да посветат многу внимание во правилен начин на стимулација на говорот кај детето, со тоа што ќе зборуваат со детето, ќе зборуваат на правилен начин, нема да користат бебешки термини, нели, кратење на зборови, неправилна артикулација и неправилна граматичка структура. Меѓутоа, сепак тоа треба да биде одмерено, затоа што и премногу говор за малите дечиња е без функција, затоа што не стои премногу говор, они ќе се изгубат и нема да земат ништо тоа што има кажано и нема да го научат. Така да јас секогаш советувам да се следи вниманието на детето и тогаш да се додава говор според она што се случува во моментот, да се наоѓа еден клучен збор во таа интеракција кој што ќе се повтори неколку пати додека детето има насочено внимание кон тој предмет или личност и слично, и секако да се играат социјални игри, да се игра со детето, да му се придружите на играта, зашто детето сепак најмногу учи преку игра. Да, помалку гледање телевизија, воопшто не треба потреба на новите уреди, односно таблети, секако и телефони, како што сме растеле, нели ние без овие уреди, така треба да растат и децата во денешно време, но кога еве треба родителите да го вклучат алармот, односно кога треба да посетат логопед? Така, значи секое дете, морам да напоменам дека си има свој развоен тек, меѓутоа има некои општествени, мислам, норми по кои што ние се водиме, по кои што треба да следиме дали детето добро напредува или може би му треба некоја помош или некоја промена во околината која што поинаку ќе го стимулира.
Па би напоминала неколку еве ситуации во кои што родителите може би се препознали и би побарале стручна помош. Пример, доколку имаме детенце од 18 месеци и се уште нема ниту еден збор со значење или пак не извршува наредби, не реагира кога го викате, го повикувате на името, едноставно делува малку поотсутно. Или пак имаме дете над 2 години кое што не користи зборови, користи повеќе гестови, разбира све, меѓутоа нема зборови со значење, и тогаш треба да се побара стручно лице, за да можат навремено да се добијат некои совети и насоки во кои што родителите дома би променили нешто со кое што би помогнале на своето дете. Јас искрено во мојата работа сметам дека родителите, посебно за овој аспект за проговорување и додека детето е во говорен развој, дека имаат најголемо влијание и ние одиме на таа преку тоа да ги обучуваме родителите како да постапуваат за да можат они да му помогнат на детето, бидејќи ова е премала возраст според мене да се вклучува во директни логопедски третмани, па затоа ние работиме преку родителите на оваа возраст. Добро, што им кажувате кој е советот кога првпат ќе забележат еве некаков проблем кај детето? Одма да се направи една проценка на говорниот развој, да се види дали воопшто има некое доцнење, зашто некогаш и родителите и воопшто веќе сите сме испаничени во со денешниот начин на живот, некогаш и детето има уреден развој, меѓутоа подобро е на време да се види, да се направи таа проценка за да се знае дали детето треба некои промени да се направат кои што ќе му бидат од корист за да го развие говорот или пак да се терат како што треба, како што си почнале, дали е тој добар начин на нивна стимулација да се провери, да се види, доколку тоа одговара за детето и едноставно да се тргнат тие некои сомнежи кои што ги имаат родителите. Благодарам Ивана на одвоеното време. Еве на овој европски ден на третманот за нарушување на говорот и јазикот ја подигнуваме свеста за логопедската професија, за логопедите, но секако и да го стимулирате вие како родители, како баби и дедовци, како старатели на децата да имаат говор, но секако со помалку гледање на цртани филмови, со воопшто не употреба на сите електронски уреди кои што се буквално злото на денешницата кога станува збор за говорот на децата. Искрено, доколку немате прашања од студио, ќе ве поздравиме од овде, од логопедскиот центар од АДОШ и ги покануваме се како гледачите понатаму да останат со добро утро секој утро и со нивните јавувања на Слободна тема. Ти благодарам, Ивана, и тебе и на твојата гостинка.